Започната е процедура за формирање дисциплинска комисија во училиштето Панајот Гиновски во Бутел, која ќе ги утврди фактите и ќе одлучи како ќе постапи со наставникот кој тепаше ученик, ни кажа во телефонски разговор директорката на училиштето Кјамуран Реджа. Денеска во училиштето беа и двајца инспектори од Државниот просветен инспекторат. Тие ќе соберат документација и ќе направат записник, пошто во текот на утрешниот ден ќе известиме јавноста. За случајот, директорката на училиштето го извести МВР, откаде велат дека е извршен разговор со лица поврзани со случајот и по насока на јавен обвинител ќе биде доставен соодветен поднесок до обвинителството. А од ОЈО велат дека се дадени насоки за постапување. Нема оправдување за агресивното однесување, коментираат психолози во утринска на Телма. Според нив, ова не е единствен случај и не треба да остане, како и предходните, само со дисциплинска постапка за наставникот. Ќе остане травма за детето, ќе остане травма за сведоците, оделението кое што гледало. Ова е травма и за самиот наставник. Така да јас тука би зборала за малце подлабоко да се разгледа работата зошто се укинаа психолошките тестирања при вработувањето. Многу е важно да знаеме кој ни доаѓа во куќата, во институцијата, во фирмата. Физичкото насилство врз деца е несразмерно. Мислите, од позиција на наставник, учител, до дете кое е немочно во однос на првогодините физичката сила и се, навистина, несразмерен е односот. На видеото, кое ја вознемири јавноста, а беше објавено викендов на ТикТок, се гледа како наставник првин му удира шлаканица на ученикот, а потоа го крева од земја и го спушта, додека исплашениот ученик се обидува да го заштити лицето, покривајки го со рацете.